Досега немаме добиено поддршка од Министерството за образование и наука за учество и котизација на оваа престижна олимпијада, но најверојатно оваа година тоа ќе се промени, затоа што Министерството за образование пројавува иницијатива да почне да го поддржува учеството на македонските национални тимови на овие престижни олимпијади, а досега имаме добиено поддршка само од Општина Штип. Натпреварот се состои од три дела, односно има два теоретски дела и еден експериментален дел. И многу беше интересен целиот концепт на оваа олимпијада и за мене најинтересен беше експерименталниот дел. Хемијата за мене претставува наука која што го опкружува целиот свет и сметам дека сѐ во светот може да се опише со помош на хемијата, па поради тоа решив да учествувам на натпреварите по хемија, затоа што се пронајдов себе си во хемијата. На сите ученици кои што учествуваат на овие олимпијади и кои што сакаат да бидат дел од македонскиот тим, би им препорачал да се посветат многу на хемијата, односно на материјалот кој што треба да се изучи за оваа престижна олимпијада и исто така да го прават тоа доколку навистина имаат желба да го прават, затоа што желбата за работа вродува со плод.